Сојузот на дијабетичари бара итна промена на моделот за набавка на глукомери и ленти за секое лице со дијабетес со инсулинска терапија, со цел истите да ги има на време и во сите аптеки. Официјално и писмено барање до ресорното министерство тие доставиле уште пред три месеци, но досега нема никаков одговор. Денес, после три месеци, упатуваме барање до претседателот на владата, господинот Ковачевски, како по закон најнадлежен за состојбите во извршната власт, да заокружат постапката за промена на моделот за набавка на глукомери и ленти. Имено, бараме лентите и апаратите да се тргнат од тендерска постапка за набавка на инсулин и истите да бидат дефинирана референтна цена и достапни до сите аптеки. Особено внимание мора да се сврти кон младите кои се на инсулин и за нив од Сојузот бараат поинаков третман и грижа. Кога станува збор за детскиот дијабетес, нема перспектива, нема здравствена безбедност и превенција доколку во третманот на оваа состојба не се следат и не се применуваат сите нови, модерни, технички, тераписки, едукативни и други. А при тоа токму државата, тоест институциите, треба да бидат креатори на тие потреби. За жал, во нашиот случај државата, системот, институциите се тотално неми и слепи за оваа состојба. Во земјава има 600 деца до 18 години со тип 1 дијабетес, а бројката континуирано расте. Ако до пред две години на годишно ниво имаше просек од 30 до 40 деца, лани бројката достигна до 70, а оваа година веќе ги има нови 30. Вкупно 5000 лица со тип 1 дијабетес се комплетно зависни со инсулин.